Со 68 гласа за, без против и воздржани, во собранието беше донесена одлуката за распишување на референдумот за името. Референдумот ќе се одржи на 30 септември, а граѓаните ќе се изјаснат по прашањето дали сте за влез во Европската унија и НАТО со прифаќање на договорот помеѓу Република Македонија и Република Грција. Референдумот ќе биде консултативен. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ не беа присутни на гласањето. Координаторот на пратеничката група на ССМ Томислав Тунтев порача дека со одлуката се пишува и создава историјата. Според него со одлуката ќе се обезбеди просперитетна, стабилна и безбедна иднина за Македонија. Јас морам да бидам искрен овде пред вас и пред целата македонска јавност. Знам дека ова одлука не е лесна. Знам дека на сите ни представува многу сериозно прашање, дури на моменти и болно. Но верувајте, Европската Унија и НАТО се единствената алтернатива што ја имаме. Ние друга можност или друг избор немаме. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ ја напуштија седницата по обраќањето на нивниот колега од партијата Никола Мицевски. Тие, иако поднесоа два амандмани за предлог од луката за распишување на референдумот, не беа присутни на притресот и на гласањето за нив, пошто веднаш беа отфрлени од другите пратеници. Иако декларативно и парламентарното мнозинство и премиерот заед не повикуваат да го подржиме процесот, на очиглед на македонската јавност, тие процесот си го тераат по нивна зацртана рута, без консултации, без разговори и на тој начин сакаат да го изманипулираат народот, не давајќи му можност да ги види сите факти и аргументи во целост во овој процес. Со самото тоа, што овој референдум во член 1 се планира да биде консултативен, тоа укажува дека ова за вас е само форма и отвара можност за резултатот од референдумот да го толкувате како сакате. ВМРО-ДПМНЕ се противи на референдумското прашање, кое според партијата треба да го вклучува само договорот за името.